Владата го скрои ребалансот на буџетот. Ке се скратат непотребните трошоци, се одвојуваат пари за субвенционирање на минималната бруто плата, а стабилна ќе биде исплатата на земјоделските субвенции, социјалните надоместоци и пензиите. Викендов токму на оваа тема продолжија препукувањата меѓу власта и опозицијата. Од СДСМ велат корекцијата на државната каса е на реална основа. Со ребалансот, владата предводена од СДСМ покажа дека следните чекори ќе бидат базирани на реална основа. Со новата распределба на средствата, ќе им се помогне на фирмите да исплатат нова зголемена минимална плата во висина од 12.000 денари на околу 70.000 граѓани веќе во септември. Трајно ќе се реши проблемот на стечаните работници, а ќе започне проектот Младинска гаранција, преку која младите ќе имаат можност за вработување или плата на работа во приватниот сектор. Од опозицијската ВМРО-ДПМН веднаш реагираа на ваквиот став со нивно соопштение. Граѓаните од СДС и Зоран Заев очекуваат наместо да се фалат со ребаланси на буџет и да се сликаат со амбасадори по нивните кабинети, да ги засукаат ракавите и со конкретни проекти да им го подобрат животниот стандард. По изминативе месец дена, никаде не слуштавме за покачување на платите на администрацијата, покачување на пензиите на пензионерите, зголемување на платата на докторите од 100.000 денари. Единствено што видовме од СДС и Зоран Заев е укинување на проекти кои беа имплементирани од страна на ВМРО-ДПМН и кои даваа позитивен ефект само заради дневна политика. Со ребалансот на буџетот, главното кратење е направено кај непродуктивните трошења за патувања, репрезентации, економски промоции, рекламирања, набавка на мебел и возила. Според владата, со буџетот ќе се обезбеди стабилно финансирање за 2017 година.